Здраво на сите! Ова се мои рецепти и денес ќе правиме мароканско пилешко со портокал со кускус салата. Да започнеме со состојките. Ќе ви треба едно цело пиле, една рака семе од ким, три портокала, едно пакување кускус, 100 грама наут, една калинка со средна големина, половина главица бел кромит и една коцка за пилешка супа. За подготовка на овој рецепт користиме Делимано ростер. Ќе почнеме со печење на пилето. Со раце премачкајте го пилето со маслиново масло. Внатре во пилето ставете половина портокал. Прелејте го со сок од портокал однадвор и ставете му цели зрна ким. Зачинете и врз целото пиле изрендајте кора од портокал. На крај ставете неколку парчиња портокал на пилето и спремни сме за печење. Пиле со средна големина се пече на температура од 160 степени околу 60 до 70 минути. Боцнете го месото со остар нож и ако од него истечат чисти сокови без крв, готово е. Правењето кускус е многу едноставно. Исечкајте го кромидот. Ставете го кускусот во длабок сад, потоа ставете го и наутот и исечканиот кромид и издробете една коцка за пилешка супа. А еве и еден трик за калинката. Пресечете ја на половина и силно удрете ја лушпата со нож или голема лажица и семките сами ќе излезат. За да го приготвите кускусот, едноставно прелејте го со жешка вода додека да се покријат сите состојки и оставете го да отстои 5 минути покриен со крпа. За да го завршите кускусот, промешајте ја салатата за да стане растресена и да добие волумен. Превртете ја на голема чинија и оставете место на средината за печеното пиле. Извадете го пилето од рерна, оставете го малку да отстои и сервирајте го на средината од кускус салатата. Прелејте ја салатата со сокот од тавата и спремни сме да го сервираме јадењето на возбудените гости. Кускусот често се вари само во жешка вода, но најважно е да му додадете други вкусови пред да го прелиете со водата. Тој има голема апсорпција и ги поприма вкусовите на состојките со кои го подготвувате. И не заборавај, на сите ни е потребна идеја во кујната. Затоа биди вистински пријател и сподели.